Можеме? Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, почитувано раководство на МВР, денеска сме во посета на уште еден голем сектор за внатрешни работи, според подрачјето кое што го покрива, секторот за внатрешни работи во Штип, каде остварив средба со раководството на секторот, но и со раководството на регионалниот центар за гранични работи Исток. Целта на овие традиционални средби е кон крајот на секоја тековна година да ги сумираме резултатите од сработеното, да ги видиме во кои сегменти имаме напредок, да оцениме каде треба да се вложи уште повеќе енергија и за да се утврдат и предвидувањата, меѓутоа и приоритетите за наредната година. Параметрите за вкупниот криминал на подрачјето на СВР Штип се во корелација со националното рамниште, при што евидентираното намалување на криминалитетот во СВР Штип изнесува 14% споредбено со истиот период од минатата година. И тоа придонесува кон генералното намалување на криминалитетот на ниво на државата за првите 11 месеци од годината. Намалување има и кај вкупниот број на кривични дела со познат сторител за 7%, а од непознат сторител за 19%. И со постигната реална ефикасност за расчистување од 45%, која бележи пораст од минатата година, додека пак вкупната ефикасност во расчистени кривични дела е 70%. Радува податокот што класичниот криминал бележи намалување од 16% според бројот на евидентирани кривични дела и постигната ефикасност во расчистувањето од 41%. Во делот на тешките кражби, кои се еден од приоритетите на СВР Штип, во извештајниот период евидентирано е намалување од 17% на пријавени тешки кражби, додека кај делата од областа на економски криминал намалувањето е за 22%. Кај деликтите од недозволената трговија, откривачката дејност е зголемена за 32%, со откриени 123 кривични дела, при што кај оние од областа на оружје регистрирано е зголемување во откривањето за 38%, а кај деликтите со шверц на дрога зголемувањето е 31%. Во областа на јавниот ред и мир, СВР Штип годинава бележи намалување од околу 10% по сите параметри, додека за одбележување се реализирани 2100 превентивни активности на различни теми од сите области во рамките на секторот за внатрешни работи во Штип. Во текот на првите 11 месеци од 23-та година, на нашата источна граница, која со петте гранични премини е во надлежност на Регионалниот центар за гранични работи Исток, фреквенцијата на патници е зголемена за 10,2%, при што границата ја поминале околу 1,8 милиони патници, без малку подеднакво домашни и странски, од кои 45% на граничниот премин Деве Баир. Инаку, во однос на обиди за илегални преминувања, границата на Република Северна Македонија со Република Бугарија важи за најбезбедна и најмирна граница, со регистрирани само два обиди на илегално минување на границата од страна на пет лица во текот на првите 11 месеци. Што се однесува до македонско-грчкиот дел од границата, која е исто така во надлежност на Регионалниот центар Исток, имаме намалување за дури 74,5% на обиди за илегално минување на границата. Значително намалување за 86,2% има и кај бројот на откриени илегални мигранти, за разлика од лани. Во истиот овој период, од страна на РЦЗГР Исток се откриени 57 настани со кримчарење на мигранти и илегално минување на државната граница, во кои што настани се откриени 206 илегални мигранти, од кои четири случаи стануваше збор за организирана група на минување на граница од страна на 54 лица, а против овие кримчари се поднесени соодветни кривични пријави. Во текот на 23-та година, РЦ Исток бележи рекорден број на реализирани настани досега во врска со пустошењето на шуми, нелегална сеча, трговија со дрва, заштита од шумски пожари, заштита на животна средина, при што во 38 различни настани одземени се околу 112 метри кубни дрвна маса. Од страна на РЦЗГР Исток откриени се 53 кривични дела, од кои две третини отпаѓаат на откриени фалсификувани патни документи и други исправи, а минатиот месец пронајдени и одземени се 85 килограми марихуана при откриено кривично дело кримчарење на дрога, и тоа на планината Беласица, при што на грчка територија и на наша се лишени од слобода лицата кои што се инволвирани во овој случај. Ме радува што годинава продолживме со подобрувањето на параметрите, презентирајќи ги најдобрите полициски резултати во последните 31 година на ниво на целата полиција. Ова треба да е мотив повеќе за сите организациски единици да го вложат својот максимум, да ги надминуваат достигнатите позитивни резултати, со цел уште помал криминалитет и поголема безбедност на заедницата, како вистински сервис на граѓаните. Ви благодарам.